Учениците од Скопската населба Визбегово кои учат во училиштата во општина Чаир од понеделник нема да имаат превоз, најави првиот човек на Чаир Висарганил. Ова како што рече е резултат на долгот што го имаат кон ЈСП кој настанал поради економската криза. Би 6 милион денар бренда ни вити не пагуваем пар школиме на катурен зназве, џеџесешт пар транспортин е тюре. Пар кат ситуат јан то информуара ме ко те гјита институциона штетрore пар каце дhe kemi kërkuar rritje të blok dotacioneve, por përgjigje deri më tani nuk kemi. Një vit më parë kemi nënshkruar marrëveshje që e publikuam në të gjitha mediumet dhe ishte hera e parë bashkarisht të ndajmë shpenzimet e transportit për ata nxënës. Por Komuna e Butelit kësaj marrëveshje nuk ju përmbajt. Првиот човек на Бутел Дарко Костовски вели дека и општината со која раководи тој плаќа превоз за учениците од Чаир кои следат настава во Бутел. Јас ја повикувам општина Чаир и Висарганио да се надминат тие политички во моментов калкулации и да го направат истото што го направили претходната година. Нивниот дел од врската да го завршат. И повторно ви велам да не испадне сега тие дечиња живеат во општина Бутел па немаме одговорност. А за овие деца ќе го повторам ова, од општина Чаир кои што учат во Бутел, а ние што им плаќаме превоз. Костовски додава дека договорот со ЈСП предвидел плаќање на рати и верува дека за неколку месеци средствата ќе бидат исплатени.